А надобните аргументи на нашиот сосед во тој контекст беа дека имаме територијални претензии. Иако беа неосновани тие тврдења, Република Македонија го промени уставот за формално да докаже дека нема територијални претензии. Дури и го смени своето државно знаме. Со ова Република Македонија направи конкретни чекори, кои не сум сигурен дека некој друг во меѓународната заедница би ги направил. Република Македонија тогаш свесна за сериозноста на вкупните домашни и регионални околности, но свесна и за своите меѓународни обврски, прифати да разговара за надминување на разликата околу името. Двете земји подпишаа времена спогодба во 95-та година, во што следеше нормализација на односите. За жал, и покрај покажаната конструктивност и иницијативност на Република Македонија за наоѓање на решение на овој проблем, на самиот во Букурешт во 2008-та, целосно спротивно на обврските од времената спогодба, Република Грција го спречи приемот на нашата земјова на Албанија. Ако аргументот на Грција беше дека Македонија представува безбедносно прашање, со тоа што се вика Република Македонија, тога зошто Грција го спречи нашиот членство во НАТО? Зошто Грција се осмели да прекрши меѓународен договор, времената спогодба од 1995 година, и не дозволи Република Македонија да влезе во НАТО со привремена референца која се користи во Обединетите нации? Тоа ќе беше најголема гаранција на Грција дека Македонија не е безбедносна закана кон ниту еден сосед.